Со 200.000 евра Штип наскоро ќе добие ново противпожарно возило, а во наредната година штипскиот тим на пожарникари ќе престојува на стручна обука во Бугарија. Ова денеска го најавија градоначалникот на Штип Сашко Николов и Јулијан Гранчаров, началник на одделот за заштита на населението и противпожарните единици на Бугарија. Денеска со потпишувањето на официјалниот договор за овие средства кои што ги добиваме преку меѓуграничната соработка со Република Бугарија, ние веќе ќе можеме да ја започнеме процедурата за јавна тендерска набавка на ова возило, така да во наредните месец, два, според постапките и протоколите кои што се за јавни набавки, законите за јавни набавки, ќе биде испочитувана целата таа процедура и во најбрзо време ќе општина Штип добие современо противпожарно возило за гасење на шумски пожари. Од предвидените 400.000 евра пари од европските фондови наменети за унапредување на меѓуграничната соработка помеѓу Македонија и Бугарија, половината покрај штипските ќе ги користи и бугарската општина Гоце Делчев. Ние го предвиждаме след околу 3 месеца да бъде. Планираме возилото за 3 месеци да го добиеме. Обуката на нашите пожарникари ќе започне со пристигнувањето на најновото противпожарно возило. Целта е обуката на нашиот противпожарен тим да помине што поквалитетно со ново, современо противпожарно возило. Во првата половина од наредната година, штипски пожарникари заедно со своите колеги од споменатата бугарска општина ќе престојуваат во еден од најголемите тренинг центри за противпожарни дејствија на Балканот, бугарскиот центар Монтана. Целта е пожарникарите од двете соседни земји да бидат поподготвени во справување со секакви непогоди.